Дали граѓаните сметаат дека има корупција во земјава, веќе не е прашање на кое се очекува нешто друго од потврден одговор. Анкетите само ги мерат нијансите за перцепциите за негативниот феномен. Но сега е готово едно поинакво истражување. Тоа не ги мери само ставовите на граѓаните, туку и на вработените во администрацијата и луѓето кои се на раководни позиции во неа. Фокусот на ова истражување, спроведено под капа на Меѓународната фондација за изборни системи, или скратено ИФЕС, беа 5 сектори на јавната администрација: здравство, труд и социјала, образование, земјоделство и државна собственост. На прашањето колку корупцијата е распространета во јавниот сектор, административците, инаку 220 на број како испитаници, одговориле: речиси секој е вклучен во корупција, 9,5%. Повеќето се вклучени, 27,7%. Неколкумина се вклучени, 25%. Речиси никој не е вклучен во корупција, 4,5%. Не знаат или немаат одговор, 33,2%. Слични се ставовите и на 128 анкетирани раководители во јавната администрација. Околу 10% од нив сметаат дека речиси секој е вклучен во корупција, 30% дека повеќето се вклучени, 30% дека се вклучени неколкумина, додека мнозинството од останатите не знаат или немаат одговор. На прашањето пак кои се најчестите неправилности во работата, повторно има совпаѓање меѓу ставовите на административците и раководителите. Околу 54% од административците и 48% од раководителите велат дека во јавна администрација се вработува со роднински, пријателски или партиски врски. Втор најголем проблем, според 52,7% од вработените и 49% од шефовите, е недостатокот од можности за законско напредување. Дека вработените треба, но не пријавуваат конфликт на интереси, сметаат околу 46% од административците и 44% од раководителите. Ако сведочеле или знаат случаи на коруптивни дела, зошто не ги пријавуваат? Административците како причина наведуваат оти не веруваат дека властите би презеле конкретна мерка. Всушност не сметаат дека би биле заштитени доколку пријават. Се плашат од јавна експонираност и од одмазда. Дури 79,1% од анкетираните вработени одговориле дека никогаш не присуствувале на обука за превентивни мерки од корупција, интегритет и етика. 70,9% од вработените воопшто не знаат дали нивната институција има службеник за интегритет. 76,4% не знаат дали имаат одговорен службеник за примање случаи од укажувачи. Бројките за перцепцијата на корупцијата во самата администрација се благо кажано загрижувачки. Меѓу општата јавност, тие ставови се уште поизразени. Опфатени се сите сектори, така да не може да се издвои некој посебно. И колку длабоко сметате дека е влезено? Влезено е и ќе треба време додека тоа се измени малце. Помлади генерации, сигурно еден мандат, два мандати или 10 години. Немам сознание толку, каде, але дека има огромна корупција, има. Поготово судството и така. И администрацијата сега. Значи нема тоа, можда некој 10%, а 90% нема. Значи тоа веќе не постои. Не постои, да. Значи вршат работа без никакви подмитувања нашата корупција така. Секаде, и во судството, и во правна администрација, мислам секаде има. Сте имале контакт со корупција внатре во јавна администрација? Со стимулација. Со стимулација? Да. Какво е тоа? Ај опишете ни малце. Веќе да прави да сме наивни да не знаме, јасно да би се заврши неки посол да треба во одредени ситуации подмитити и тоа. Сите се свесни дека има. И тоа. Што друго да зборуваме? Според истражувањето, спроведено врз репрезентативен примерок од 1118 испитаници, речиси 89% од граѓаните сметаат дека во јавната администрација се примаат подароци или други услуги од граѓани или колеги. 87% сметаат дека за вработување или напредување во државна служба се плаќа пари. 83% сметаат дека административците се под притисок да даваат поволности и договори, согласно наредбите од нивните шефови. На прашањето пак за нивото на корупција во последниве 3 години, одговорот на граѓаните е следен. Таа е значително зголемена,
сметаат 43,6%. Малку е зголемена, мислат 21,7%. Нема промена за 29,7%, само 3,7% мислат дека корупцијата е малку намалена. 0,5% мислат дека е намалена многу, а 0,7% не знаат. Во наодите на самото истражување се представени и теоретските модели. Кој е главниот извор на корупцијата? Корупцијата се размножува затоа што не ја штити неказнивост. Формулата вели дека корупцијата е резултат на монопол на моќ плюс дискреција минус одговорност. Таа врши огромна штета врз економскиот раст и сите сектори во државата. Тогаш кој е излезот од овој коруптивен круг? Извештајот нуди 22 препораки за излез од состојбата и напредок на борбата против корупцијата. Клучните се кадровски и финансиски конечно да се опремат јавното обвинителство и Државната комисија за спречување на корупцијата. Правосудството да се вложи себе си во предмети од областа на високата корупција и да се вратат повисоките казни за делата од областа на корупцијата. Тоа ќе мора да оди рака под рака со едукација и анимирање на општата јавност, бидејќи во моментов 33,6% од населението смета дека дури и да се пријави корупција, надлежните нема да преземат никакво дејство. Речи се идентични 33,5%, пак се уверени дека тие што ќе пријават корупција, на крај ќе бидат предмет на одмазда. Да би се заврши неки посол треба у одредени ситуацији подметити тоа. Добро. Не треба глумити да тоа не постои. Продолжуваме на истата тема. Анализа на главните наоди на истражувањето ќе направиме со Семјуел Пауер, автор на истражувањето, инаку постар предавач на Универзитетот Сасекс, дел од Центарот за истражување корупција во рамките на тој универзитет, и Сабина Факиќ, програмска директорка на Центарот за граѓански комуникации, организација која е активна на планот на антикорупцијските теми. Благодарам и на двајцата што сте дел од 360 степени. Ќе почнам со господин Пауер. Што според вас се главните наоди на истражувањето? So the key findings of the project and the research are that perceptions of corruption amongst the populace are very, very high, and also perceptions of corruption across the at-risk sectors that we looked at were also very high. That might be unsurprising, so we also chose to look at the perceptions of corruption and the instances of corruption through public surveys of those people that work in these public institutions. And the primary things that we found were that in terms of having these integrity systems in place, so that is integrity officers, that is responsible officers for whistleblowing, that the knowledge that these systems were in place was lacking. So we had a very high level of people that simply did not know if they had integrity systems in place, which is incredibly worrying in terms of if wrongdoing does occur. Господин Факиќ, ова со тоа дека перцепцијата на општата популација е таква каква што е во однос на корупцијата и господинот Пауер рече не е изненадување, но дали за вас изненадување ова второво, дека многу луѓе вработени во јавниот сектор воопшто не биле свесни за постоењето на одговорен за интегритет, за офицери, за пријавување корупција и така натаму. Па ќе речам дека за мене, бидејќи сум во тек со процесите кои се одвиваат во нашата земја, не е изненадување тоа што најголем дел од вработените во институциите не знаеле дека во нивните институции е воведен системот за интегритет, доколку е тоа така, или дека немале именувано лице за интегритет, од едноставна причина што процесот на воведување на систем за интегритет во нашата земја не е предвиден со Законот за спречување на корупцијата, туку е институциите доброволно пристапуваат кон поведувањето на овој систем. Така што досега само 70 институции на централно ниво од околу 550 колку што ги имаме на централно ниво воведуваат ваков систем за интегритет. Дополнителен проблем е и тоа што и онаму каде што доброволно се воведува овој систем за интегритет, се забележува всушност еден однос само на формално гледање на потпишувањето на политиката и проверка кои се тие политики што една институција треба да ги имплементира, без да се навлезе во суштината што тие политики треба да предизвикаат во насока на
на превенирањето и санкционирањето на корупцијата. Така што би рекла дека сме на самиот почеток, исто е и на централно и на локално ниво, и она што треба да се размислува, доколку цениме дека системот за интегритет е нешто кон што ќе се стремиме и ќе го поддржуваме како држава, е дека треба да се настојува, дури можеби и да се направат измени на законот за спречување на корупцијата и воведувањето на систем да биде задолжително. На ето по-генерално ниво, треба ли воопшто да се зборува за воведување на систем интегритет? Тоа не ли е нешто што се подразбира, треба да се носи, не знам, од дома, од студиите, од училиштето? Добро, убаво е да го носиме и да го имаме, меѓутоа секоја институција, особено државните институции на централно и на локално ниво, мора да се грижат дека навистина сите еднакво го подразбираат и го негуваат интегритетот на институцијата и дека личниот интегритет, почитувајќи го личниот интегритет, водат грижа и за интегритетот на самата институција. Она што е можеби исто така битно дека да кажеме дека оние институции кои доброволно ја потпишуваат така наречената политика за интегритет и се обврзуваат да преземат чекори во насока на градење на институционалниот интегритет, тогаш тие имаат јасни обврски кои треба да ги имплементираат и нивната имплементација на крајот од годината им ја проверува Државната комисија за спречување на корупцијата. Господине Пауер, исто така веројатно не изненадување, една од слабите точки се јавните набавки. Тоа го покажува истражувањето. Yes, so alongside asking people about whether they had a knowledge of integrity officers in place or responsible officers for whistleblowing, what we also did was sector-specific risk assessments of where we think there are particular corruption hotspots, if you will. And what we found again and again across sectors was that public procurement was a big issue, and that public procurement was a specific area which perhaps needs focus and which perhaps needs to be looked at, because this is a real red flag for where corruption can occur and where people can try and cut corners to get the kind of access that they want and to get the kind of service that they want. So public procurement was a huge issue that we found across sectors. It wasn't that it was specifically a problem. It was in one place, it was across the board, people raised concerns about public procurement. И како може тие проблеми да почнат да се надминуваат? So there's two different prongs, if you will, two different approaches that we can take. The first is that because the lack of knowledge of integrity officers is so low, and because of the lack of knowledge of responsible officers for whistleblowing is so low, we need to think about how to engage people that work in those organisations and in public administration, such that they are either aware of these officers being in place or such that they see them as a part of the institutions, so that when they see wrongdoing happening, perhaps in public procurement, they know the person to speak to, and they know that that when they see a problem, they can report it. The other thing that we found is that even when people had witnessed wrongdoing, that they quite often did not report it because they didn't think anything would be done if they did. So then there's, of course, an element in which we need to improve, if you will, the disincentive for engaging in action and increase things like sanctioning. But in terms of public procurement, what we need to do is very specific risk assessments at the sectoral level to understand where the particular issues with public procurement are, such that we can prevent those issues from occurring, but much more than that, embed in terms of the integrity officers and the responsible officers a knowledge that they exist, such that this can be a mechanism through which to whistleblow and through which to highlight wrongdoing. Госпоѓо Факиќ, вашата организација има експертиза во областа на јавните набавки. Се согласувате со ова што го кажува господин Пауер? Апсолутно се согласувам дека е потребно да се засили начинот на кој се
прави проценката на ризиците, особено во областа јавните набавки како најподложни на корупција во рамките на институциите и на секторите кои беа истражувани, но би надополнила дека на системско ниво, надвор секако од ова истражување, дека е потребно да се работи на засилување на управната контрола на надлежната институција, тоа е Бирото за јавни набавки. Именно нашите истражувања покажуваат дека всушност бројот на вработени во оделението за управна контрола наместо да се зголемува низ годините, тој се намалува, што значи дека дополнително опаѓа политичката волја на Министерството за финансии, па ќе кажам и на самата влада, да се справува со корупцијата на полето на јавните набавки, што е навистина загрижувачки, особено ако имаме предвид дека Бирото за јавни набавки има развиено со соработка со Светска банка и така наречени црвени знаменца, кои всушност треба да укажуваат каде се зголемени ризиците од корупција и дека нивните контроли кога се применува токму оваа алатка покажуваат дека 90% од контролираните тендери морале да се поништат. Ова значи дека во суштина кај сите тие 90% од контролирани бил контролиран мал број, околу 70 тендери, меѓутоа тоа зборува дека од почетокот значи се е воочено непочитување на законот за јавни набавки. Ова се според мене загрижувачки индикатори кои треба да ги освестат надлежните институции дека конечно мора да се преземаат чекори во тој правец и мене ми е колку и да делува тоа можеби разочарувачки, меѓутоа драго ми е што ги имаме овие сознанија и се надевам дека некого ќе го освестат во иднина дека е потребно да се преземаат активности во овој правец. Начинот на кој што се вработуваат луѓе во јавниот сектор и потоа се унапредуваат низ калилата внатре исто така очигледно голем проблем. Зошто? Yeah, so what we found is we asked our respondents what they thought was the guiding criteria behind employment and promotion. And what we found, and this is reflective of wider public concerns within the country, which is a degree of cronyism, if you will, and nepotism in the society. In particular, what we found was that above and beyond anything else, the perception of those working in the leadership of organisations and also just in the organisations more broadly, there was a consensus that in terms of promotions criteria, the guiding principle was either that you knew somebody in power in that institution or more widely, or that you had some kind of connection, be it familial or political. So the great concern was that promotions criteria was not being employed equally and that there wasn't a merit-based promotion system, which is important because what you want is people working in an organisation that believe in the values of that organisation. And if you don't see that the organisation is promoting people fairly and based on merit, then you are much more likely to actually enjoy working for and embed the kind of values that you want to see in public service during your work. Факиќ за нас не е ништо ново, ние го живееме тоа секој ден низ конкретни примери. Политиката е веројатно доминантна, членската книжка во одредена партија, но се разбира и друг тип на врски, роднински, пријателски и така натаму. Што би бил вашиот коментар во овој контекст? Па може би сознанието дека и на самите вработени во администрацијата им пречи таа силна партизација, отсуството на мерит систем, секако можеме да го поврземе со она што професорот на почетокот го кажа, тоа е отсуството на познавањето и на вербата за дека во институциите има функционални механизми да се пријави корупцијата и незаконското постапување. Всушност причината за тоа е токму во партизацијата на администрацијата, именно вработените кои немаат партиска заштита, за жал сметаат дека и ако пријават кај надлежните или пријават во некои надворешни институции, дека всушност владеачките партии нема да овозможат тој случај на откриена корупција или друг вид на злоупотреба, дека ќе биде процесуирани. Тоа е, да кажам, тоа е всушност почеток на тој еден магиопсан круг во кој се заробени сите наши институции, почнувајќи од партизацијата, која невозможува водење на носење на квалитетни политики и потоа и во праксата амнестирањето на незаконското постапување, што на крајот доведува до една општа незадоволство, фрустрација на сите нас со тоа како се одвива борбата против корупција. Детектирате многу ниско ниво на пријавување на корупција внатре, што е веројатно логична последица на сето ова што
досега го споменавме, има ли излез од тоа, да се подобри таа ситуација? Yeah, so we found that there was a very low level of reporting of corruption, and this is very much indicative of what we've been discussing. If you see that, for example, you don't have a system, or if you perceive that you don't have a system of merit-based promotion, then it is unlikely that if you see wrongdoing, you are going to report it, because it would seem to you, as someone that works there, that nothing is going to be done about it. If you either don't know that you have an integrity officer in place, or a responsible officer for whistleblowing in place, or that you do know that you have one of those officers in place, but you don't think that they're very effective, then the incentive for you to again report wrongdoing is very low, because it seems that it will not benefit you or not benefit your career to do so. You might be seen as a troublemaker. So what we need to do to improve that is both embed this idea that integrity officers are important to have in an organisation, and that they have some kind of genuine power to change things, likewise with whistleblowing, but also to think about the fact that if we don't have this merit-based systems for promotion, then we won't necessarily have buy-in from people that work in those institutions to improve the institutions and to embed these specific norms within the institutions of good service and of good behaviour. So it is unsurprising if we don't see people reporting wrongdoing if these mechanisms aren't in place. So much more broadly, we need to think about having a clear merit-based system for promotion, and also a knowledge of where one can go when they see wrongdoing, and that something will be done about it. Во контекст на ова би кажала дека законот, досегашното законско решение во однос на заштитеното пријавување и заштитата на укажувачите се покажа неефикасен, многу е мал бројот на пријави кои доаѓаат од институциите. Од тука оправдано е што сега се носи нов закон со кој се ветува дека заштитата на укажувачите ќе биде поголема, па ќе ги видиме ефектите од тој аспект, дали ќе имаме некакво подобрување, но паралелно со процесите на пријавување и поттикнување на пријавувањето во рамките на самите институции, мислам дека е многу битно да се испрати и конкретна порака од работата на обвинителството и судството дека корупцијата не се исплати во оваа земја, бидејќи досега добивавме обратни пораки. За жал статистиката потврдува дека нашата борба против корупција е апсолутно неефикасна, именно ако се податоците може да им се верува на Државниот завод за статистика, во 2022 година биле доставени само 485 против 485 лица биле доставени иницијативи за кривично гонење за злоупотреба на службената должност, за што се крие всушност и корупцијата. Овие иницијативи за кривично гонење се заедно со бројката во 2021 година најнизок број на пријави во последната декада. Ова секако потврдува дека ние во Македонија многу повеќе зборуваме за корупцијата отколку што ефикасно се обидуваме како институции да ја санкционираме, и на тој начин секако се создава, па ќе кажам, една целосна апатија на граѓаните и недоверба во институциите, што резултира секако и со исклучително ниска доверба во обвинителството и во судството дека имаат капацитети и волја да санкционираат корупцијата. И мислам се додека не се покажат ефикасни резултати од аспект на работата на обвинителството и судството, не можеме да очекуваме дека градиме една поттикнувачка средина и во рамките на институциите да се пријавува корупцијата. Господине Пауер, веќе зборувавте за делот препораките кои што се наведени и во истражувањето. Дали има нешто друго што низ вашата перспектива не го кажавте, а е важно на ниво на препорака? So just to restate, the core recommendations that we are making, or that I am making, is that we need to bolster knowledge and support of these integrity officers and the responsible officers for whistleblowing. We have also seen that I suspect that something around citizen education and citizen education campaigns about the economic damage that corruption is doing in these, with regards to at the sectoral level, is important to educate both citizens and those working in these organisations about the wider damage that corruption
causes. And then finally, to introduce this merit-based promotion criteria, and that this is externally audited and that these processes are transparent. I think most importantly, as well as attempting to embed these norms of good behaviour and embed this good practice, what we need to think about is that these measures are supported with proper sanctions as well. What we know about corruption is that corruption is a crime of calculation as much as it is a crime of passion, or it is a crime of calculation in many ways. So what we need to think about is that if we give people the opportunity to act corruptly, then perhaps we shouldn't be all that surprised if they do. So what we need alongside embedding these norms and alongside trying to improve public behaviour and these impressions of public service in the long run, actually a commitment to sanction bad behaviour when it happens. So we need this two-pronged approach: education and the embedding of norms, which might take a while, but also a commitment to sanctioning corrupt behaviour as and when we see it. Ви благодарам на двајцата многу за разговорот. И јас ви благодарам за поканата. Thank you.